И добра да ставаш едно видео на Енди канал. Така да, дано да го многу почнуваме нов сериал. Сериалот ќе се вика Два збора за македонските јутубери. Овој сериал ќе биде, односно, ќе кажувам во видеото што мислам за некои македонски јутубери, така да. За Джипи сум кажувал многу во видеото, односно, дека квалитетен јутубер е најпрво. Не викам дека не е квалитетен, заради го лекуваме многу. Да примеме на главниот дел, удрете 10 лайка на ова видео и одиме со втор. Денес на листата го имаме Стефан Натор. Со Стефан Натор мислам го нема спомнува на многу во видео. Да не го лекувам многу, ајде да започнеме со видео. Што мислам за Стефан Натор? Стефан Натор најпрво се гледа дека добар јутубер, не ми изгледа како јутубер дека знае многу за јутуб. Реално да гледам, не е нешто специјален во тајм, нели? По мене ми изгледа како просечен јутубер, некој ни добар, ни лош. Така да, се ако гледаме по сабскрајбери, нормално сите ќе викате фановите на Стефанатор како добаре, ти си нашол со 300 сабскрајбери, збориш за него. Кажав Стефанатор не е како, не ми изгледа како јутубер кој што знае за јутуб многу, односно работи за јутуб многу, односно да едитира до толку, да прави слики до толку. Не ми изгледа како некој дека знае до толку да работи со Photoshop. Ми изгледа како на паметен дечко, ја кажам. Ми изгледа на културен, не како на некој што се како да ришам дигнати. Ми изгледа како онака и иако некој го како викат кој се дигнал преку GP, тоа може се дигна преку GP малце. Ама и као, он, пази, не ни беше поврзан со драмава, а многу го поврзува со драмава, така да не бегаме од разговорот. Да продолжиме. Стефанатор ми изгледа како дека бил баш добар ученик и дека е баш добар студент. Исто така, една од најважните факти за Стефанатор, мислам дека не му се као најважни парите, односно не ги цени као нешто најважно парите или сабскрајберите. Најпрво гледа да ги задоволи сите, односно баш како што напоменал на почетокот, баш добар јутубер е, не само јутубер, баш добар човек е. И да, сепак, тоа се неколку зборови, може кратко ќе биде видеова. И кој што напоменав, немам кој сценарио нешто слично такво за видеова, туку само кажувам единствено што ќе ми текне за Стефанатор, да. И да, тоа го мислам за Стефанатор, му посакувам што побрзо да стигне до 100k сабскрајбери и да го имаме веќе вториот јутубер со 100k сабскрајбери, така да, ова не е кликбейт, туку одиме, кинеме, ваганица, оно моје, нема врска, крадеш фори, да, браво се. Така да, како што гледате, ја моце се пратив уште има кон што пред камера се среди внесу нормален, нема врска. И не само он, и се надам дека ќе продолжи ерата, веќе Македонија да има повеќе јутубери со 100k сабскрајбери. И мал народ сме реално, и многу мал држава сме, и многу е потешко да имаме јутубери попознати. Поради што ни јазикот не ни е сличен многу само со српскиот, хрватскиот, односно балканскиот регион тука и наносно ексију државите. Така да брзо сабскрајбите се стигнеме до 400 сабскрајбери. Јас се надам дека ќе стигнеме. Додека се вратам од одмор, се надам дека ќе стигнеме. Кога гледавте вајда видеото дека направивме канал со повеќе јутубери, се надам дека ќе го поддржите тоа, да преминеме на крајот од видеото. И така да, сепак тоа ќе ви се видео на Енди канал, кој што гледате денеска. Снимавме 2-3 збора за македонските јутубери, односно првата епизода, кој што реков на почетокот, 10 лайка и правиме втор дел каде што ќе зборуваме, ќе идеме по познатост на јутуберите, односно трети јутубер е Андреј прави влогови. Што мислам за Андреј прави влогови и такви негоистични работи. Да не доволекуваме многу, ние се гледаме врзна на прилика. Ударете му бокс на лайкот, не го допирате дис лайкот поради тоа што е нежен. Така да, ја се надам дека ви се допадна ово видео, ние се гледаме во наредна прилика. А како е на крајот секој видео? Брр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 рrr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 
praješ? A ti šo praješ? Šo praješ? Ne, ti šo praješ? Šo praje me dvojica, ta konečno sme zajedno.